стварно, ама носталгија почна да ме пука. Сакав да си се вратам дома, меѓу своите, да ја видам мама, тато. И кога дојдов дома, све беше супер, овај, пред врата дојдов, не дома, зашто татко ми не сакаше да ме пушти внатре. Џабе мајка ми му збореше, он неќеше да чуе. Јас сега, за да му докажам на татко ми дека можам да бидам голем маж, без разлика на тоа што го примам од позади, што направив? Се вработив у полиција. Јако баба ми, кога бев мал, вака ми викаше: „Кире, учи школу да работиш у канцеларију. Ако не учиш школу, ќе будеш жандар. Само за жандар не траже школу. И куче од улицу да го однесеш у полицију, вуче ќе стане.“ Ама ја не ја послушав, отидов у полиција. Ле, луѓе, како ми стоела таа униформата, бе, кој ќе сум излегол на улица, бе, сите по мене се вртеле. Додуше, ја малку врцкав со газето, ама тоа од навика. Е, али, и толку ја сакав униформата, што дури сакав да ѝ ставам и розеви еполети и копчиња, али неќев да провоцирам од почеток. Ама морам да ви признаам, леле, пендркот колку сум го сакал. Абе, од раце не сум го испуштал. Дури си го ставав потпирница за време на спиење, она имаш тврдо она потпирница, али ти додека спиеш не знаеш дека е пендрак. И морам да ви признаам, само еднаш сум го употребил у рок у служба. Имаше еден манијак што ги плашеше девојчињата у мало, јас сум го бркал и ко сум го фатил, абе, за пола саат со тоа пендракот сум го преваспитал. После плашеше само мушки. И така ја го земав пендракот после употребата и го однесов на хемиско и таа што работи тамо ми вика: „Абе, вика, господине полицаец, следниот пат барем после интервенцијата стави или пред интервенцијата ставете му кондом.“ И добро, сега. Арно, ама овие старшиниве разбраа како сум го преваспитал јас овој манијаков и ме пребација, ме однесоа во увидна. Леле, во увидна колку има луѓе тамо живот. Колку се богати полицајците што работат у увидна. Ја прво мислев дека они приватизирале некоја раскрсница за евро, ама после сватив шо е штосот. Седам ја така еден ден у тоа Крайслерот со колегата и лижеме сладолед на стапче. Кога сум со тој колега, многу лижеме и се такмичиме кој побрзо го излиже, тој искача надвор и лепи казни, значи негова смена. Али пазете, не смееш да грицкаш, само лижеш. И така ние лижеме сладолед и у тој момент гледам една нова Тојота застануе на црвено светло. И у тој момент еден тип на точак изгуби контрола на воланот и со сета сила се бапна оваа Тојотава. Овој колегава срипа, ги извади тоа гаките од испотениот гс, тргна кон овој несреќава, удесов, ја тргнав веднаш по него и како дојдовме до колава, овој возач што беше на Тојотава, еден целиот така бланширан, излезе од Тојотата и почна да му се дере на овој што го удри со точакот. „Па гледаш ли каде возиш, наркоманиште едно џанкерско? Па нели гледаш колку васпитано си стојам овде на семафор со чичка нова кола и ти се најде да ми ја демолираш, шабанарио една селјачка? Па вчера татко ми ми ја купи да ме почасти за отварањето на мојот нов салон и ти се најде тука да ми ја удираш, мастурбанту еден дркаџиски. Па имаш ли ти уопште можност да ме обештетиш, бе, шупак еден издрндан?“ А на тоа овој дечково го гледа онака спокоен, мртов ладен и му вика: „Баце, добра кола се купуе, али добар дечко у Скопје тешко се наоѓа. А нас двајца судбината као да не спои. Судбината како да сакаше да ти го бапнам аутото.“ И на тоа овој бланшираниов смени израз на лице, смени овој боја на глас и му вика: „Леле, брате, каде те удрив, многу да не те боли? Ај, кажи ми каде те боли, на кое место те боли?“ А овој му вика: „Баце, абе, има едно место што ме боли, ама треба да го бубиш за да помине.“ И на тоа се фатија двајцава за рука, си влегоа у колата, а мене она милина околу срце, затоа што тогаш сватив дека сепак постои љубов на прв поглед. Али овој колегава мој не ја свати таа работа, се изнервира и вика: „Чекајте бе, застанете, а за увидов кој ќе плати?“ И тогаш овој бланшираниот извади 500 евра, ги фрли кон нас и стисна на гас. И тогаш ја уствари сватив зошто полицајците во увидна живеат толку добро и сватив уште една работа, дека не е лошо да си фатиш добар дечко. Е, арно ама, Татко ми исто како и баба ми, не се импресионираше нешто што ја сум се вработил у полиција. Ја што направив? Викам, морам да влезам дома, ој не ме пуштат дома. И што направив ја? Отидов во армија. Во армија е супер, све мужи, тоа сите униформи исто. Е, а и пошто ја многу сакам да работам со мужи униформи, нели, многу брзо напредував и набрзо станав аѓутант на еден наш познат македонски генерал. И мојата прва голема задача беше НАТО самитот во Букурешт. Идеме тамо у Букурешт, тоа генералската сала, влегувам внатре, све генерали околу тебе. И ми доаѓа еден така височок плав со плави брчиња, ми пружа рука и ми се представува и вика: „Удо Педерсен, Денмарк.“ Ја викам: „Леле, Удо, шо убаво име имаш.“ А он онака се разгали на тоа, се подмоча на комплиментот и вика: „Ние вас ве сакаме во НАТО, вие треба да ни влезите, само прво треба тепате Iraqi people.“ Викам: „Ако треба ќе тепаме и марсовци, само да ви влеземе.“ Ја така, овој, очијукам со овој Педерсен генералов и у тој момент у муабетов ни упаѓа овој грчкиов генерал Мрсимудис, уништувач на забави еден, и му вика на овој генералов, му вика: „Όχι, όχι, my friend Pedersen, όχι, from not in NATO, όχι.“ „Шо бе,“ му викам, „όχι, όχι, да те изгори, свињо дебела.“ И на тоа овој многу се изнервира и почна да вика: „Όχι, όχι, from in NATO, Скопјано малака, όχι, America is not leader today, today leader is Greece, ние Греко стави на Скопјано вето, from not in NATO.“ Е, викам, ако вие Греко турист на Скопјано вето, тогаш да даде Господ, овој, ни за гриз да немате. И тогаш му фрлив клетва, и он не знаеше дека клетва фрлена од педер брзо фаќа, и така и беше. Како и баба ми не се импресионираше нешто што ја сум се вработил у полиција. Ја што направив? Викам, морам да влезам дома, ој не ме пуштат дома. И што направив ја? Отидов во армија. Во армија е супер, све мужи, тоа сите униформи исто. Е, а и пошто ја многу сакам да работам со мужи униформи, нели, многу брзо напредував и набрзо станав аѓутант на еден наш познат македонски генерал. И мојата прва голема задача беше НАТО самитот во Букурешт. Идеме тамо у Букурешт, тоа генералската сала, влегувам внатре, све генерали околу тебе. И ми доаѓа еден така височок плав со плави брчиња, ми пружа рука и ми се представува и вика: „Удо Педерсен, Денмарк.“ Ја викам: „Леле, Удо, шо убаво име имаш.“ А он онака се разгали на тоа, се подмоча на комплиментот и вика: „Ние вас ве сакаме во НАТО, вие треба да ни влезите, само прво треба тепате Iraqi people.“ Викам, ако треба ќе тепаме и марсовци, само да ви влеземе. Ја така, овој, очијукам со овој Педерсен генералов и у тој момент у муабетов ни упаѓа овој грчкиов генерал Мрсимудис, уништувач на забави еден, и му вика на овој генералов, му вика: „Όχι, όχι, my friend Pedersen, όχι, from not in NATO, όχι.“ „Шо бе,“ му викам, „όχι, όχι, да те изгори, свињо дебела.“ И на тоа овој многу се изнервира и почна да вика: „Όχι, όχι, from in NATO, Скопјано малака, όχι, America is not leader today, today leader is Greece, ние Греко стави на Скопјано вето, from not in NATO.“ Е, викам, ако вие Греко турист на Скопјано вето, тогаш да даде Господ, овој, ни за гриз да немате. И тогаш му фрлив клетва, и он не знаеше дека клетва фрлена од педер брзо фаќа, и така и беше. Така и беше. Они нас ни ставија вето, и сега ни за гриз немаат. Ама мене многу ме зачуде, зошто на тој генералот Мрсимудис цело време многу имаше поддршка и добиваше помош од овој францускиов генерал Турими Салама. Мислам, зошто овој го поддржуваше ако се земе во предвид дека францускиот и македонскиот јазик се исти? Еве, на пример, французите за двор викаат la cour, А ние викаме кур ми е, двор ми е. Ама, тоа што бевме на самит, не значи дека останавме сами. Оној, покрај оној генералот Педерсен, со нас беше и овој турскиов генерал со босанско потекло Ашим Суџуклија. Е, он пред да стане генерал работел во босански геј хотлајн. Еднаш кога бев во неговата соба хотелска, он мене ми демонстрираше како го правел тоа. Дрпај ме, Засо. Мази ме рукама. То ми ради. Опколи ми муда уснама. Уđi u me ko u životinju. Torpediraj mi guzicu. Dve dvojčice, tri trojčice, 5, 5, 8. Uh, al sam se popalio. Baš sam se popalio. Е, на пример, тој генералот Суџуклија, Ашим, беше многу романтичен тип. Еднаш така јадевме гравче и после тоа седнавме во када со топла вода и не знам како се случи, јас прднав, а замислете, он се наведна да ми ги љуби меурчињата. Ама ја мислам дека дури и да станев маршал, тоа ќе беше џабе што се однесува до татко ми. Мислам, он у меѓувреме го сменил мислењето и пак не сакаше да ме пушти дома, вика: "Абе, ајде, ова денес не е војска, бе, ова е све педерана, бе. Денес вистинските мужи ти се у политика." Ја шо направи, викам, ако си у политика, добро, тато, тогаш одам у политика. Арно, ама не знаев на која страна да тргнам, дали на лева, дали на десна. И станувам така еден ден, застанувам гол пред огледало и почнав. Прво со лева, па со десна, па со лева, па со десна, па со лева, за да видам дали поише припаѓам на левицата или на десницата. Али ја пак не можев да се одлучам, затоа што со двете раце добро ми идеше. Најпосле мислам, нели политиката е курва, ја педер, нема да се разбираме. А башка разбрав дека у политикава меѓу нашиве политичари има многу хомофоби. И сватив дека нивната хомофобија е многу тесно поврзана со патриотизмот. Еве, на пример, кога на еден наш политичар хомофоб му рекоа дека некој рекол дека во Македонија има многу педери, рикнал: "Кој е бе тој што рекол така, да го ебам у гс?" Е, како бе хомофоб, да го ебам у гс? А не иде тоа. Иако да ви кажам дека многу педерски работи се прават во политиката и во владата. Само педерските работи што се прават во владата ги викаат реформи. Еве, на пример, кога прават педерски работи у образованието, ги викаат реформи у образованието. Болоњски систем. Курот на магарето. Стануваат доктори на науки на 22 години, а имаат мозок у глава колку да не серат дома на тепих. Абе, каков е тој доктор на науки, бе, на 22 години, бе? Па они уште азбуката не ја знаат до крај. Стигнале некаде до буквата Г. А знаете вие какви беа докторите на науки пред 40 години? Абе, кој ќе го видиш побелен у тоа косата со тоа теглите на очи, не знаеш дали е космонаут или квиско. Абе, тие доктори на науки имаа енциклопедиско знаење. Денешните доктори на науки се неуки. Изгледаат како да излегле од Fashion TV. Слика има, тон нема. Ете, тоа е резултатот од педерските, овај, од реформите во образованието.